Викендов официјално започна зимската и скијачка сезона во Крушево. После пауза од неколку години, на 31 декември ќе има повторно организиран дочек на Новата година во центарот на градот. Сместувачките капацитети и во хотелите и во приватното сместување се исполнети над 90 проценти. Се бара кревет повеќе. Градот е целосно подготвен за пречек на гостите. Се нудат и новитети. И ги повикувам сите кои го сакаат нашето Крушево, кои ги сакаат зимските спортови, сѐ она што значи Крушево како историја, град и традиција, да не посетат и да уживаат во ова прекрасно место и во оваа наша општина. Најавуваме успешна сезона, заедно со приватниот сектор сакаме и да промовираме едно ново годинава зимско ноќно скијање, кое ќе биде една нова содржина за нашите посетители, особено за зимските спортови, но и сите оние кои сакаат да уживаат во убавата гледка на нашето Крушево. Угостителите се надеваат на успешна зимска сезона, а бројот на гости да се зголеми уште повеќе после Новата година со започнувањето на зимскиот распуст на учениците. Оваа година снегот ни дојде, нели, на време, па се очекува бројот на гости да се зголеми и да биде, да не речем, ајде, фул во текот на целиот распуст. Се очекуваат нешто повеќе над 2000 гости за празниците конкретно, нели, затоа што капацитетите се, како што кажав, веќе исполнети, има и дневни гости, имаме активности и за дневни гости, имаме активности со скијачкиот центар кој веќе е спремен. Имате од Велес, имате Штип, имате Кавадарци, Скопје, Тетово, Неготино, Охрид, буквално цела Македонија. Терените се спремаат, се спрема да почне сезоната, очекуваме распустот со дечината да почне да доаѓаат дечина, да има движење малце повеќе. И крушевчани очекуваат големо раздвижување на ова планинско градче, особено што оваа година за дополнување на празничната магија тука е и снегот. Доволно. Има доволно снег, убаво е вака. И очекувате? Повеќе гости. Премногу. Премногу, да. Премногу гости. И за градот убаво е, и за сите. И Крушево веќе почнува да се полни со гости, со туристи. Хотелските капацитети се потполнети, приватниот смештај исто, и сега чекаме Нова година. Горе веќе патеките се подготвени, терените. Јас исто таму работам како инструктор за скијање. И гости ќе идите, пред Нова година се очекуваме, 2025-та, се најубаво Крушево, се знае, снегот е убав и гостини ќе има и се. На викендот и за Нова година, распустот, очекуваме многу гости, имаат годинава снег. Се надеваме дека оваа сезона ќе биде поуспешна од минатата. За разлика од другите ски центри кај нас, предноста на Крушево е што тоа е урбано место, со многу содржини, музеи и настани кои што може да ги посетувате додека престојувате тука.